Во дневникот на регионалната телевизија од Ваке гледате меѓународен симпозиум за земјоделство во Охрид. Нивото на Охридското езеро 10 сантиметри над минимумот. Веро Џамбо доаѓа во Охрид, договорот ќе се склучи во понеделник. Општинската изборна комисија ги соопшти официјалните резултати за Охрид од локалните избори. Бакарачески утре ќе му ја предаде градоначалничката функција на Стојановски. Асоциацијата на спортови, спорт за сите, сите за спорт и туристичката агенција Global Travel организираат зимски детски скијачки кампова. Се само дел од настаните кои што ги обработувавме покренив изборна вести од светот и спортот. Започнуваме. Научници од 26 земји, институции и компании учествуваат на меѓународниот симпозиум за земјоделство во Охрид. Иновации и модернизирање на постоечките активности, поставените активности, оценка на потрошувачите за различни типови биотехнологии во земјоделството, трендовите во високото образование и наука се само некои од темите што ќе бидат презентирани на симпозиумот. Стажување, поттикнување дебати и дискусии, јакнење на соработката меѓу универзитетите, институциите и агробизнис секторот се целите на меѓународниот симпозиум за земјоделство и храна кој се одржува во Охрид. Токму ова е настанот каде што може да се споделат тие искуства, каде што експертите од регионот и од повеќето земји од светот ќе разменат искуства во овој сектор, во овој дел, климатските промени, иното влијание и очекуваните или можните адаптивни мерки за заштита од влијанието на климатските промени во секторот земјоделство и храна. Министерот за земјоделство Љупчо Николовски, кој имаше свое обраќање на симпозиумот, истакна дека Министерството ќе ја продолжи континуираната соработка со научните институции при креирањето на новите аграрни политики за развој со цел развивање на сектор прилагоден кон заедничката европска политика. Факултетот за земјоделство, земјоделски науки и храна ќе биде еден нераскинлив дел заедно со Министерството, со институциите и заеднички со владата и со граѓаните. Навистина ќе се насочиме кон еден стратешки пристап за да развиеме политики кои што ќе донесат модерно, конкурентно земјоделско производство. На научниот собир ќе бидат представени 386 трудови, а ќе се одржат и 39-та средба факултет стопанство, 9-тиот симпозиум за градинарство и цвеќарство, 6-тиот симпозиум за лозарство и винарство, 11-та меѓународна конференција на Сдруженијето на агроекономисти на Република Македонија и 39-та средба на Сдруженијето за заштита на растенијата на Република Македонија. Нивото на Охридското езеро е на 10 сантиметри од дозволениот минимум, информираше Управата за хидрометеоролошки работи. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски, кој што денеска се обрати на меѓународниот симпозиум за земјоделство во Охрид, на новинарско прашање поврзано со нивото на езерото, рече дека ги превземаат сите мерки во согласност со нивните ингеренции. Имавме посета и на заводот тука во Охрид и навистина согласно ингеренциите кои што ги имаме, а кои што не се во целост на Министерството, на сето она што е ингеренција на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, навистина ги преземаме целокупно ингеренциите. Првин, почнувајќи од ревизија на сите концесии, на сите договори кои што биле правени, вклучително се фокусираме да знаете како Министерство на реализација на сите ингеренции кои што потекнуваат од законските и легислативни надлежности и во овој дел. Фокусирани сме и во тој сектор, и во таа област, и затоа бев во предходниот период и во посета на Охрид, особено заради овој проблем, и навистина како влада ќе ги преземе сите надлежности и ингеренции кои што ги имаме. Министерството е активно и во тој дел, и по согледување на сите состави, навистина ќе излеземе со конкретни предлози и решенија. Она што се наши надлежности се преземени во целост, во делот на надлежностите кои што ги има Министерството и кои што се согласно регулативите во наша надлежност. Иако беше најавено за минатиот петок, подпишувањето на договорот помеѓу инвеститорот на новата автобуска станица во Охрид, Делфина Турси и компанијата Веропулос, ќе се случи во понеделник, 23 октомври, објави Охрид Прес.
Понеделник во Скопје инвеститорот на новата автобуска станица во Охрид Делфина Турс и компанијата Верополос ке потпиша договор со што се потврдува информацијата дека во Охрид доаѓа Веросупермаркетот и познатиот Вероџамба, кои што ќе бидат сместени во трговскиот центар кој што ќе се гради кај новата автобуска станица, објави Охрид Прес. Објектот на новата современа автобуска станица во Охрид ќе биде пуштен во потреба околу нова година, најмногу до крајот на месец јануари идната година, пошто ќе се започне со ископ за трговскиот центар. Според договорот до крајот на 2018 година објектот за новиот трговски центар треба да биде во фаза на карабина, пошто Верополоски почне да го редува својот простор. Трговскиот центар ќе се протега на површина од над 10.000 метри квадратни. Вероџамбо ќе зафаќа површина од 2.000 метри квадратни. Супермаркетот ќе биде на површина од 1.000 метри квадратни и уште исто толку магазински простории во подземниот простор, велат од Делфина Турс за Охрид Прес. Обштинската изборна комисија од Охрид излезе со конечните официјални резултати и потврди дека на локалните избори 2017 година за градоначалник на општина Охрид е избран Јован Стојановски од СДСМ и коалицијата. Ги соопшти конечните резултати од одржаните локални избори 2017 година од 15 октомври ова година. И објавивме дека за градоначалник на општина Охрид е избран Јован Стојановски од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а за членови на Советот на општина Охрид избрани се Константин Георгиевски, Живка Ангеловска, Мишел Силјановски, Сашо Ставрески, Елеонора Куновска, Бесин Демиров, Дженгис Реджеп, Марија Поповска, Филип Јовановски, Рената Арнаудова, Ристо Буловски, Кирил Пецаков, Гордана Конјановска, Снежана Стефановска, Илија Арнаудовски, Гоце Георгиевски, Лидија Петковска, Александар Поповски, Славица Петровска, Джанер Исмаил, Дејан Шиковски, Нефи Усеини и Джемал Мена. За утре во 9 часот е најавен чинот на прво предавање на градоначалничката функција од се уште актуелниот градоначалник Никола Бакрачевски на новоизбраниот Јован Стојановски, што се однесува до почетокот на работата на градските советници во рокот 20 дена. Председателот на Советот од претходниот состав треба да ја свика и конститутивната седница. Доколку во овај рок не се закаже седница, најстариот советник од новоизбраните ќе има во рокот 10 дена да свика седница. Доколку и тогаш не се одржи конститутивната седница, ќе се оди на нови избори за членови на Совет на Обштината. Асоциацијата на спортови, спорт за сите, сите за спорт и туристичката агенција Globus Travel започнуваат една нова традиција. Набарање на родителите и децата за прв пат во Банско ќе се организира зимски детски камп. После летниот камп ќе организираме зимски камп и тоа во село Добриниште Банско, Република Бугарија. Идејата тле е многу години. Значи знаете дека и основачи на асоциацијата на спортови се училишниот спорт, значи професорите по физичка култура и години имаме разговарано со самите професори и ни укажува дека има потреба да се организира зимски камп. Значи се пред се заради желбата на децата да научат да скијат. Сепак и зимските спортови се корисни во нивниот развој и јас мислам дека редно време беше да организираме зимски камп и верувам дека ќе поминат се во најдобра ред. Во целост ја поддржавме идејата, иницијативата на асоциацијата на спортови, бидејќи се увиде потреба за нешто вакво во градот. Значи станува збор за еден комплетен пакет кој ќе биде ски школа, каде што на нашите сограѓани ќе му понудиме многу повеќе од само одмор, 7-дневен одмор на планина. Тоа ќе биде школа за деца од 8 до 12 годишна возраст, кои што ќе бидат предводени од професионалци. Станува збор за професори по физичко образование, како и членови на Асоциацијата за спортови. Од 3 до 9 октомври 25 ученици од средното училиште од Апелдорн Холандија заедно со нивните професори престојува во Охрид во посета на Охридската гимназија.
Посетата е во рамки на проектот за размена на ученици помеѓу двете училишта во реализација на професорите на училиштето Вера Јовческа и Даниела Спировска. Соработката помеѓу училиштата постои од 2014 година, првично како заедничка работа на проекти, за сега на иницијатива на училиштето од Апелдрон да премине на повисоко ниво. Гостите биле сместени кај своите пријатели, ученици од втора година, со кои што веќе имаат воспоставено контакт. Восхитени биле од природните убавини, историските споменици и гостопримливоста. Возвратната посета на Холандија се планира за април 2018 година. Ваквите размени се добредојдени за промоција на Охрид, на училиштето, како и размена на искуства на наставно-образовниот процес. Проекти од овој тип исто така учат на толеранција и меѓусебно разбирање, велат од Охридската гимназија. Во просториите на Обштинското гостителско туристичко училиште Ванчо Битошевски Охрид со пригодна свеченост беше одбележан патрониот празник 18. октомври. Положено беше свежо цвеќе како историски осврт кон ликот и делото на Ванчо Битошевски. Во просториите на ова средно училиште беше приреден и свечен коктел со различна гастрономска понуда, подготвен и послужен од страна на учениците под менторство на своите стручни професори. Во рамките на одбележувањето на празникот се одржи презентација на наградените трудови на учениците од одржаните надпревари, организирање на спортски игри како и хуманитарна акција. Дебарско-Кичевската епархија ги известува своите православни верници дека на 21. октомври 2017 година сабота ќе се осветува црквата во Воскресение Лазарево на градските гробишта Охрид со почеток во 8 часот и 30 минути. По осветувањето ќе се служи Света архиерејска литургија на која ќе чино начелствува неговото високо правосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски господин Тимотеј. Дебарско-Кичевската епархија ги поканува сите своји верници на учествување и заедничко прославување на овој свет чин. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Времето во Македонија ќе биде сончево и топло со мала до умерена облачност и со слаб ветер од јужен правец. Сутринската температура се движеше од 3 до 10 степени, а дневната од 23 до 28 степени. До недела ќе се задржи стабилно суво и топло време со надпросечни дневни температури. Под влијание на влажен бран од понеделник ќе преовладува облачно време со врнежи од дошт на места пообилни. Дневната температура значително ќе се намали, особено во вторник, кога ќе дува и засилен северен ветер. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.